плаќаат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се. Видиме фустаните, чиј е фустан танка Илија, чиј е фустан танка. Крајот на песната е најубав. Да се сторам севдајлија под фустанот на Чупчето. Ама ова песна е зимска песна. Или са да ода, или са да ода. Ти води терца, не држи. Или са да ода. Терца, на жени терца ќе држам ја, гласот ми е дебел, како? Па бас држи. Бас. Нека спие некој, шо? Се секира. Кај Ташко нема, сите пари нема кај Ташко. Ајде, браќа. Слава ти, Господи. Добро, дете. Може? Ставре, кој е? Ставре, татко на Тука е татко ви? Парто на Антилефон. Ташко го поздрави. Ако сака да го снимам, нешто да каже, да раскаже. Одиме во Овчаран, во Овчарани, како е, во Овчарани или Овчарани? Во Овчарани, ние го велиме Овчарани. Овчарани. Значи, добро, во Овчарани ќе одиме и ќе се договориме во колку сат ќе се вратиме назад, толку. А само прошетка, нема собир никој. Таму како нема собир, таа цела ноќ ќе игра и се пее. Денеска? Да, да. Е, па тоа не знаеме програма. Јас прв пат сум исто и јас. Ти со Стилјан како стоиш? Како ти е? Со Стилјан? Е, се знаеме, ама немаме друго. Не се многу. Запон затворите. А сега за да го вратам, да. Запон, ја да пишувам, вика. Он бил принципиелен бил човекот, не? Не стапна. Грцки нема да збори, пиши е. Не, да остави те. А знае, а знае убаво. Пишува све, гледам и нема шанси. Ние сме од Граче. Значи, од сегде кај што спомнав, имам и ја таму роднини, се измешано. Јас ги памтам кога ги збореа стари. Добар да идете. Поздравиме на Господ. Поздравиме на Господ. Добар ден, да сте ми живи, здрави, Господа. И вие, и вие, поздрави многу. Што да идете. На помош да, за многу години ден. Да, прво. Таков е процесот. Он е дома, ќе не гости смо. Ајде, молим ти се. Година плажа. Нема врска, оди се. Ама и нема потреба да се нервира. Македонци, да кажам, гниди конци или сини конци, какви? Сини, сини, ајде, сини. Прости ме, прости ме. Ајде. Придете му вие, да не доаѓам. Ајде. Па не веќе влегува. Ај, трошката за 5 минути, пак ченце и бегам. Ајде, ајде. Не сакам там да седнам на високо на пиче. Баш ми е мило. Благодарам што дојдов. Знам на лето сите кои вчера, знам, сите ние служиме тука. Вчера Илинден, голем празник за Македонија, за македонизам, за сите работи. И со голема радост го пречекуваме. На секој од вашите личности имам нешто да кажам, ама повеќе тука една госпоѓа. Сунјаме многу да седнеме со денови да зборуваме. А тоа кога почнаме, пред 30 години нагоре оваа работа, од 91-ва година и тие сите работи. Тоа црква е Леринска црква. Тоа црква правеа Леринците. Почетокот, ќе ви кажам, Џорџ Класов, татко му проследен Павле, бија жив, ми е месарница од Торонто, Канада. Почнаме, подаруваа многу пари. Коста од Дарменско го доврши вториот спрат, тука што сме горе. Со големи маки, со големи притисоци, од Грција, што мислите вие оти пријателство треба да биде пријателство. За жал, Грција не е демократична земја. Не бркам повеќе политиката, а знаеме тие сите работи. Она е една држава што сака да красте, да кумува, да вика како, да биде она. Не е така. Не ја знаат историјата, а историјата ја кријат. И за Александар. Гробот на Филип, јас ќе ви кажам сега. Александар ќе го оставеше татко му, не ќе го закопаше, Геракле таму. Ама немате пари да копа македонската држава и да го најде гробот. Тоа го кажа и Алвелер. Тоа што беше најголемата историчарка гркинка, што живеше у Париз, што беше најголемата пријателка со стариот Карамалис. И рече она пред, сакам 90 години нагоре, 100-то години ближе. Сакам, бе, на грчката телевизија, сакам пред да умрам да кажам една вистина. Гробот на Филипе не е во што е Берлин. И кажа, јас, веле, лазам, по притисок, веле, на грчката власт. Тие сите работи. И сакам да кажам, треба ние да се гордееме сме македонци. Кој го чита Ариан, што е историчарот на Велики Александар, што одеше по него со војската, на армијата му го писаше што правеше на целото, од кога почна уште од тука, од апостолот Петар. Он бега, се го прави неното кралство тука, и сите работи, и отиде до Александрија, долу до Египет, тие сите работи. И што кажува Ариан? Александар кога сакаше да говори тајно на неите генерали, да не го слушнат неите непријатели, ево македонисти, зборише македонско, не е грчко. Тоа, затоа јас се поздравувам срдечно денешната претседателка. Да биде жива и здрава. Жена, ама со мъшко срце. Жена, ама со мъшко срце. Не е като другите. Не сакам пак да не влегувам. И Груевски беше од Крушоради, там. Кога се качи на власта, зе власта, се најдовме Трново, што ќе биде на 3 август. На Трново се наоѓавме. Се најдовме. Дојде он да ме бара, там седине со Ангел Балкански живе, со Наум Мамов, што го има правеното стол там, од Јаворец. Там што е Трново. Ми вели Ангел, попе, стани, вели, иде Груевски, вели, кај тебе. Станувам јас, ја, честита, честита. Слуша, така, Никола. И нам го земам од полицајците, треба се трогне на страна. Ако сакаш, му велам, и ти кажам две зборови. Да работиш как треба, тие што ќе бидат до тебе, да бидат избрани, оти они ќе те качат многу високо, ама и они ќе те закопат. И го закопа со. И го закопаја Ленчето и братуче. Така е. За жал, историјата така кажува. Вие се историски знакови што ви кажувам, почна од Александра, за тоа тука грчка телевизија не ме извади, и тоа ќе ви кажам што не ме извади, и што го рече под паролот на Андреас Папандреу, Репас. Дојде се види што праве од гуменча, половина наш, мајка му македонка, татко му маџир, пондијак, да најдоме на Симовски куќа у Скопје, и му веле Симовски президент: „Ре Пандели“, по грчко, „ре Пандели, бе, каква демократија, веле, имате вие? Оти попот, веле, не го извагаш у телевизија да видиме што ќе каже попот, што не.“ „А, не можам“, веле, „ќе го питам под паролот на Папандреу, Репас, и што ќе ми каже?“ Знаеш што му каже Репас? „За името на Господ, човек нема да го извадите, ако го извадиш ќе не изгоре.“ Вистина. Тие се збори. Вистината. И кај испаднаме, па, исто што ми сакам Бог да направи, на телевизија беше простениот Трајко Пасоис, но не дојде и снимаја тука, помина Кардавелас, еден фанатик наш геничар, од Кајларско, и јас го научив два година на што е наша има Грк пондијак од Кожани, и она ми кажа, Кардавелас, вели, наш, од Кајларско. И дојде и снима, и се прави емисија, таа имате во Атина, вика простениот Трајко Пасоис, а, ние да доме, веле. И причка да доме, не. Е, јас, оти му рекол, ќе дојде. И отидов до Атина, она наместена емисија, истекали, таму испаднаме, кажаме, па тие мен да ме ќудат, да ми прават, така да, ти си да. Е, велам, знаете, во паузата му рекол на во Хардавела: „Е, ако не ме оставиш да кажам, јас ќе избегам. Нема повеќе да се играш ти мајтапи со мене.“ И, веле, одма ќе се прави на втора пауза, е, веле, сега да му даме збор на Дуцица кнез. Велам јас така. Ние сме, му велам, Македонци, грчки државјанци. Ние никој ти пат не биме грчка и Македонија, македонска, не е грчка. Окупира. И дојде една поп, со црвена така, тап, тап, партумиците работи. И му велам, слушај, вака беше един сари спокоен професор горе, и му рече, па, попе, веле, истекарли го пуштија во, веле, да расипе мислите, јас, веле, ќе те држи и теб. Појте такви, оти имате право, има Македонци. Не има грчка парола, што кажуваат и нема Македонци, Македонци се Грци, тие сите работи. Знаеш, демек, до ден денес сакам да кажам, извршувам, оти Македонија, од Грција не треба. И века секој глупости. Никој ти пат да не влезете на Европа. Која Европа? Уличарска Европа. Која Европа? Ако се прави нешто, Европа не ќе поможе. Сами треба да се борите. Што прави Европа? Отиде у Украина и прави, оти Украина имам отидено јас две пата у Русија, и знам, и жалам, и што се истури толку крв, и ми вика Бартоломеј, ми беше голема грешка, се презна украинската црква. Е, добре дојде, од три кој американците, што мајката ја да простиш, а падаш ти таму у Русија. Тоа е руска земја, тај пронта, у Днипер се крстија пронут крал на Русија. У реката, оти доме таму држе крстот, таму дека е крстен од византиците, од крал Михаил. Каква тие Србите со Албанците, со Косово, така панти и Русија со Украина, така се пати. Ама, што велите? Ќе победи Украина? Не, ја барат да се правиме, не. Ќе победи Русија. Тоа го кажува Светото Писмо. Το ξανθό γένος θα νικήσει. Кој το ξανθό γένος? Кој генос од Руси? Руски генос. Путин. Тој се Русите се. Путин е Егеец. Путин е Егеец. Македонец. Сега, а само да ви кажам, το ξανθό γένος θα νικήσει. Тоа го кажува Светото Писмо, Светото Апокалипсис. Ја не го кажувам, не го кажува Никодим. А имам читано јас, цело. Затоа. Свети Павле на сон што виде? Човек Македонец, што го рече. Иди у Македонија, поможи. Ние сме благословен народ, ние неќе погиниме, ама во тебе да работе. Баба кажуваше, простете, баба Марија. Ум робува, синко, ум царува, ум трески бере. Тоа, браќа и сестри, мајца на ум, да работе ум, тие сите работи. И вие што се на власт, да и поддржувате, му дадоте сила, и кажите тие сите работи, да и поддржувате, ама ако гледате работи, но, а самцата или уздите на коњ, тргнејте, дека не, се окей, мислите. Сволајте уште нешто да идете, вие се, и ви кажа, ва е ваша црква, ва е македонска црква, и кога правена со голема љубов, со саудици, за жал ќе го кажам то, од македонската црква не оти нема правоверие. Што да правам? Љубоморијата на нашите македонски владици. Љубоморијата, ако беше, што вика и на грцка, η ζήλεια είναι τα ψώρα, θα κολούσε η χώρα, што вели има на грчка приговорка. Демек љубоморијата, ако беше такви холера или такво, сета држава ќе се расипише. Не. И не ме му пушти пред 2 години писмо за осветување на црква. На синодот на македонски, на архиепископ, толку скапо писмото. Не ми одговара, оти Никодиме, чекај, не може, ми ќе види. Не! Или да ме повика, еле, да разговараме која е причината. И причината јас ма извади. За тај Тодор Петров, патриот голем, ама и они ти дојде тоа едноставно и се радува, ќе му даде, ќе ја признаат македонската црква. Не е признаата македонската црква. Таа беше политичка признаица. Не е признаата. Кој? Надвор републиката? Надвор од републиката црква шо? Не припаѓа до Канада, Австралија, во Америка, ва. На кој припаѓа? На Цариградското патриархат, на Грчка? Не е, брат. Со сила не ќе ма правиш Грк. Не. Грк државјанин јас сум, да, ама Грк не ќе ма правиш. Јас сум. И затоа, кога му рекол, не, Тодоре, ти се радуваш и ти рипкаш, но се Цариградското патриархат, ти да ми се слика, се прави, го имам јас писмото. И Пендароси, Курдадени. Курдадени. Зеа признаење, не те за републиката. Ама, бе, и го изваѓа сега Караманлис, стари, оти не Папандреу, оти ни, во Македонија и директно на 13-та година. Там со договор се прави, на 13 година ти. Пред тоа, целокупна беше Македонија. Ние денес не сакаме целокупна Македонија, ама сакаме права на другите надвор од Македонија, што живеат македонци, да имаат права, да можат да се градат цркви, се што било, скоро, какви скоро тоа ние облучиме. Затоа ние со Евгенија, што тие сите работи, ние натре, и тие што отидоте овчарени, тек са шляховте, са си играт ору, не е така. Как ви викат Ашлаковци у Мелити, у Овчарино? Евреите. Зашто ги викат евреи? Само за пари. Татко му, Бог да го прости. Бог да го прости. И дојде со мајка му, да дојде тога 20.000 грчки пари. Ти би. Ама, они што работеа у Рек Битола, треба 10 на 100 да дават за овие работи. Нам по тие пари ништо не дадоа. И на судот само ми се најдоа, ма осудија 2 милиони и 120 пари. Му благодарам само за тоа, они имаја милиони на џепи. Нам ние со брат ми и варнаме и зеа. Нели која попе не, тие се, се у ред. И зеа и грабнаа, затоа ти кажувам, не. И Павленцето. И Јоана, што зева на оката, на грчка компанија, работиме за Грција, за богатиме, земи на Македонка, да се кажуваме Македонци, на големи ваши обвинители, арами, и на Воскополос, дедо му. Не, ма, китка за мирисната, нити за Јоана. Мен ми кажа судија. И тоа арамија, и тоа арамија. И наш, со една друга работа, што бил Кавадарци, ми рече на ново судија, да си жив и здрав што дојде со твојата мана, се исчисти многу, да знаеш тука са повикте судиите, со полицаите, врзани на време, натре што прави. Кај ќе однесе оваа држава напред? Поврзани судии со полицајци, кради ја прави на држава, народот немаше леб да ја ќе го дом, они ги се богати. Така. Они таквие сакаат. Затоа и Ѓоко простените има грешено, и Берси таму, но не забравам, и не работи, и тие сите работи, Ѓоко Доновци, за сите Бог да го прости, ама има предусено, ќе можеше повеќе да се прават и сите работи, не. И сега ми испадна секретарката, се прави голема боричка. А не, бе, кој си ти? За Евгенија. Е, сега што ми кажа. Не е така. Не. И никој не испадна, кога кажува, ја попот пари зеде, јавно попот пари, парда што зеде попот. Попот црква прави, да. Попот црква прави. Попот црква прави. Ај, кажајте ми вие, правите македонска куќа? Не, го излажате народот. Од Канада, од Торонто, човек од Армец му издаде 120.000 долари, ќе купи радио, купено, излажено, готово, готово, му издаде парите, не му се врнаа. Ти сте, дека. Ја, со Господ, јас, што ветиме на македонски народ, се правиме. Црква му вети црква. Ќе правиме и други цркви. И у Ленин ќе правиме, и у другите македонски цркви. Ама за жал, во тоа Павленцето работи за грчката влада, как и стрико му. За грчката влада работи. Бија скришни на тајната полиција на Грција. Е, тие сите работи, да знаете. Тие се историски работи што ви кажувам, не ќе чуете од други, тај вистините сите работи. Ама, и ми кажувам, на многу страшни времиња живееме, да се молиме што побргу со мир да избега, да дојдат американските избори и да дојде мир на светот. Оти, кој демократи во Америка? Сите кавги. Долу, со црните таму, кој истепа? Демократската партија, со Куба тога, со Хрушчов, кој бија? Америка, па демократите бија тие сите работи, не. Да дојде побргу, друг да се има смена, да има мир на свет. Ако не се правда, сега што е Господ да биде подписаното, што викат, не се пе. Ако и да се изгори светот, и се изгори, ако не, Сплајте уште еднаш, да бидете живи и здрави, чувајте ја Македонија и народ там и имајте на ум. Се да се имате на ум и сите работи. Да се имате љубов меѓу вас, да не не се карат, да не се расправат, да и така тие си требат. Јас имам надеж, оти сите работи ќе влезат на место тро по тро, ако има мир, ако се прави, и се прави смена. Ако сака Господ да прави, гледате, цела година, нек ни заврна, не заврна тие сите работи, горе светот сега. Вие Македонија, не знам, градот на Скопје, вара се. Колку сакате да сакате. Амин. Амин. Ако не стигате, никој имам чувано такво нафор. Сакате? Нафор. Може за утре да се. Кој ми га ден нека зема. А може ли да си земеме за утре? Да си земеме за утре нафор. Може да земеш, има. Ама јас сакам само да се Ева да ми сликаш уште еднаш. Чекај, дечко, да ме слика, може? Слободно, слободно. Да го сликаш. За црква да се имате, но Артемиј владиката е тројанцико за македонската црква. Најопасен владика во Македонија е Партений. Тома на Партений. Бигорски. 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 Добро, бе. Тој е тројански кој за македонската црква. Тоа го знаеме. Го знаете, ама да се имате на ум. Да, тоа го знаеме. И помладите. Дедо наш. Агафангел добар патриот, ама и он нема правено. Оти би со него да би ме владика, тога не правете си треба. Океј. Не сам за Агафангел, сам за, добар е. Ама кажувам, за жал, дедо Наум, Кој Наум? Добар, Струмички. Струмички. Он прави владица, ама внатре се крие многу граци искриени. Од Бигорски манастир, гледате, Вартоломеј зе две наши, да ги научи, таму зборат повеќе грчки и по грчки, и прават владици, за да го асимилират македонскиот народ. Таа е стратегија, таа е стратегија на цариградскиот патриарх. Да не спиете. Не спите, Македонци. Да не спиете, тоа. Ајде, се гледаме у нашето јато. Абе, стално е во Македонија. Стално е во Штипи. Да, да. Бидете поздравени. Уште еден македонец патриот остана во Егејска Македонија. Е, може други скришни има тие сите работа, ама сакам да испаднат и ќе испаднеш силни и храбри, они ќе се фатат повеќе ти од нив. Христос рече, Не, не мора. Гоце Делчев, ова Свети Спас. Благодарам. Супер. Чекај да го видам ја овој дечко. Чекај да го видам ја овој дечко. Овој војвода да го видам, млада партизанка што пееше во еднашка. Се сеќаваш кога игравме Уро, млада партизанка. Добро ве најдовме. Во црквата Света Злата Меглевска. Амин, да сте ми живи, здрави и благословени. Е така, Господ да те чува и тебе, Исус Христос. И цела Македонија да ја чува. Амин, амин. Како Мерво, беше Петар од Нерев. Таму работеше во грчката амбасада во Мелбурн. Јас кога бев таму, беше тета, не беше толку ден, тоа беше голем, беше неред наш. Имаме и учени, тие сите биле, баш е Ники е тука од Мелбурн, она е у Битола, нели, дома, и тога беше Панго Мелбурн што го издаваше Простењето и весникот, и Евреин, тако беше он што го издаваше таму. Ама секогаш имаше расправи, не, ти така, не, вака, за тој наш, не, зашто да биш ти, не и јас. Ама сега да работиме заеднички, за напред. Заеднички. А тоа е за цела Македонија, не е само за еден. Па не, јас ка сакав, не знае, тоа ќе го кажам сега. Да. Сака да се запишам на универзитет во Македонија. И не ме записаа, и рекоа, што бара поп во да дојде во Македонија. Да му речам сега и Тоа е моја волја. Се е продадено. Тога, на тоа време. И кога видоа, јас еден политичар почитувам, сам Киро Глигоров. И он прави грешки. И он прави грешки, зашто Македонија не се прави Швајцарија на Балкан, кога ти внатре град сата тајната, половината тајната полиција во Македонија беше. Има свркаја таа работа. Тоа го кажува во грчка емисија. И нам, и со така изрече, на ферме тоа да го донесеме Глигоров во Грција, да го излекуваме, има добри лекари. Проно, има јас од Тракија, со село Шабига, има и Глигоров. На се капсо Јани, на се липсо мели, да те изгорам, Јани, Јоване, да те измачкам со мед. Проно, ке те изгорам, да те измачкам со мед. Таа работа. Е, за жал, тие луѓе владеат сѐ уште во Грција. На Мицотакис фамилијата, на Венизелос. Династија се тие. Династија. Династија само се менува. Да. Се менува. Полска аристократија. Фала што не прими. Не, нема така. Ајде, живи и здрави. За мене голема чест. Да се гледаме. Исто и за мене. Поздрав. За тебе поздрав. Да. Не и за сите, ама тебе поздрав. Благодарам, ти благодарам. Моментално што се случуваат проблеми, зашто неофашизам на големо, цело време. Неофашизам има моментално, цело време. Кажа на прво на фашизмот што беше 45-та, сега наново. Да, сега назад е. Слушај, вака, албанската политика е таа, бугарска политика е таа, грчката политика е таа. Да, тоа. Националистички многу се. За Љупчо Георгиевци, јас од, он е приква на бугарската. Од еден збор го фатив. Сега ме опитуваат, ме прашаат кај викате вие во Ми веле, ма, колку Македонци има гејци во Македонија? Му викам толку, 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 илјади. Он ми вели, има Македонци во Егејски дел на Македонија. Е, одма го разбрав. Јас од тога против Љупчо Георгиевци. Дури, како ја викат пејачката што на несреќа пред телевизија се утепа, Костандина. Костандина, и она Петранка беше. И Костандинова, да, Костандинова. Мелбурн се најдоме, зашто попе толку против Љупчо Георгиев, па може да ми пише со Љупчо Георгиев. Му велам, зашто Љупчо Георгиев може разберење дека се тоа за голема Бугарија, не за Македонија. Да сте ни жив и здрав, оче. Ајде, луѓе. Ајде. Ајде. Жално е тоа многу. Такви луѓе ни треба. Да. Не, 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 како не? Да. Да. Јас 8 години, 8 години бев јас. Свештеник бев. Јас таму сум. Добро. Сега ќе одиме во Пазарско. Па да. Пазарско на Не, право може по оваа улица да се оди директно. Може, да, ја знам. Да. Да, да. Ќе дојдам јас со вас. Ако дојде. Ако не слуша шоферот, припукај. Ве сликав, се сеќавате? Поздрав. И каде се сеќавам, тако не се И бевме и во Благоевград бевме на клубот, тогаш ве сликав и тука ве сликав со сопругата бевме. Не, така, така, така. Се сеќавате? Одма сега сакам да ти кажам, ти си ми познател. Секој добро зубаво да се гледаме со благослов ваш. Да ви чува Господ Исус Христос, да ви дава сила е. Марија. Марија. А премо манастир имам јас внука. У манастираки. Марија Јани. Внука на Елефтеријади. На Елефтеријади. Да. Тоа е презимето камо. Кажи ми, јас не знам. Само да зборам на памет. Не, не, тие не, некој што дури. Па, не можам да. Без образ. Гугово, јас имам правам да ти, втори братучеди. Да, од Гугово, Гугово. На дедо, не, не сум спожалско. Сестрата на дедо. Здрави, да ве чува Господ Исус Христос, да ве варди, да сте ми живи, здрави, благословени. Сите, фамилијата, сите, младината, се да чува Господ. Ајде. Да. Аха. Значи, кога ќе дојдам некој пат, ќе ми дадете, може? Може, ќе ти дадам, ја може за... Блажени се бедните во дух, зашто нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите во срце, зашто тие ќе го видат.